Почитувани амбасадор Кадир, почитувани колеги амбасадори, почитувани призвани. Како што времето минува, веќе мина и две години од руската агресија врз суверена Украина. Имах можност да испорачам сличен говор на оваа почитувана публика пред една година. И тогаш никој што не имаше помислам дека денеска ќе седам, ќе стојам овде пред вас повторно. Покрај земјите од Европската Унија, Соединетите Американски држави, членките на НАТО, нашиот регион беше силно определен да стои покрај Украина и со својот и со нејзиниот народ. Премиерот на Албанија Еди Рама повеќе пати ја има повторено поддршката и помошта врз Украина. Ова обврска беше приведено конкретни чекори, Путинови кинтерали и желот да се посети Украина во 2022 година за да се води да се развие реконструкција на округ со помошта на премиерите на Македонија Димитар Ковачевски и на Црна Гора Базовиќ. Заедно со председателот на Украина господин Зеленски организира заедно Европскиот југоисточен самит, кој што ќе се одржи во Тирана во февруари 2024 година и ќе биде поддржана од сите земји од Западниот Балкан и Соединетите држави. Ова ќе биде битна можност да се повтори солидарност кон Украина и силно да се осуди агресијата, да се обнови поддршката за членувањето на Украина во Европската Унија и НАТО и обврска да се помогне во реконструкција, поздвоена реконструкција на Украина. Оно што политиката и дипломатијата треба да го подржи што е можно поскоро е да се преземат секојдневни мали чекори кои што секако ќе има битно зборете со вашите пријатели, кумши, роднини. Кажете им на луѓето да не ги заборават, да не го заборават бројот на погинатите, жртвите, ранитите, избеглиците, децата кои што завршија во сиропиталишта и дека тие се наврот на темите на социјалните медиуми. Витално е за народот на Украина да свати и да чувствува дека не се сами, ние стоиме со нив. Ние ги поддржуваме со многу благодарни на вашето внимание и слава на Украина.